претставници на бизнис заедницата во нашата општина, почитувани останати присутни, голема е честа традиционално и оваа година, предновогодишно, да се видиме и во чест на Свети Спиридон, да прославиме и одбележиме. Ова е традиција во нашиот град. Чевларството е една од главните гранки, тргнувајќи преку занаетчиски работилници, па се до изградба на големи производствени капацитети, кои што, за жал, во изминатите дваесетина години се трансформираа во мали, микро и средни претпријатија, но воедно сакам да ви посакам успех во понатамошната работа, со една заедничка желба да се омасовиме и да овој бизнис, кој што е еден од носечките бизниси, освен металопреработувачката индустрија во нашиот град, го трансформираме во уште попрофитабилен. Нека Свети Спиридон носи здравје, среќа, љубов и заложби за поубав живот на сите кумановчани. Нека ни е сретна Нова година и воедно им посакувам вечерва на нашите кумановски интерпретатори и сите наши гости да не забавуваат и сите ние да уживаме во нивниот мелос. Да сме живи и здрави. Благодарам.